Комисијата за комунални работи, планирање и уредување на просторот и заштитата на животната средина и природата ќе расправа по предлог програмата за дополнување на програмата за работа во областа на располагањето со градежно земјиште во собственост на Република Македонија на подрачјето на општината за оваа календарска година, како и по предлог одлуката за донесување на урбанистичко-планска документација за промена на трасата на сообраќајна инфраструктура за катастарска општина Кочани. Комисијата за здравство и социјална заштита ќе расправа по информациите за активностите на организациите на лица со хендикеп во општината за минатата година и програмата за работа за оваа календарска година, како и по информацијата за исправноста на водата за пиење на подрачјето на општината. Комисијата за мандатни прашања, избори и именување ќе расправа по предлог решението за именување член на управниот одбор во основното училиште Малина Побиванова во Кочани, а комисијата за сообраќај, јавна безбедност и противпожарна заштита за проценката на загаденоста на подрачјето на општината Кочани од сите ризици и опасности. Седница ќе одржи и комисијата за финансии, буџет и локален економски развој, на која ќе бидат разгледани предлог одлуката за реализација на проектот локален пат улица Гоце Делчев за поврзување на село Ризари со регионалниот пат и градот Кочани и прв дел, предлог одлуката за расходување на основни средства на Обштината Кочани и предлог одлуката за дополнување на одлуката за извршување на буџетот на Обштината за оваа година. Комисијата за земјоделство ќе расправа по информацијата за чистење на земјоделските канали и речните корита на подрачјето на Обштината за минатата и програмата за оваа календарска година, како и по информацијата за пошумување и заштита од ерозија на подрачјето на Обштината, информацијата за состојба со боровиот четник на подрачјето на Обштина Кочани. Седница ќе одржи Комисијата за култура, образование и спорт и права на децата со следниве точки на дневен ред: предлог планови за запишување на учениците во прва година во општинските средни училишта Љупчо Сантов и Гьошо Викентиев во учебната 2015-2016 година и предлог одлука за утврдување на работното време на јавната општинска установа Детска градинка Павлина Велјанова во Кочани.